Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. Денеска сум овде пред се како граѓанин, а не како пратеник во собрание на Република Македонија. Да кажам јасно и гласно пред целата македонска јавност дека во Република Македонија партизираното МВР те тужи и истото те суди. Она што се случи вчера во фамозната информација која што излезе и беше лиферувана во јавноста од страна на МВР е недопустиво. Ноќта пријавив случај на 192 во МВР во кој што посочив дека физички сум нападнат јас и гостите на приватната забава која што ја организираме семејно. По интервенција на полицијата не бев повикан во полиција да давам свој исказ како лице кое што пријавило случај, а подоцна, како и вообичаено до сега, МВР излезе со став во кој што ме обвини неосновано. Сакам да потенцирам дека за целиот случај е погрешно утврдена фактичката состојба на настанот. И исто така да информирам дека има инволвираност на лица кои што се полициски припадници. Воедно, повеќе од евидентна е партиската и полициската солидарност со насилниците. Затоа денеска дојдов овде во МВР во Скопје, во оделението за внатрешна контрола и професионални стандарди, да ја најавам мојата пријава која што ќе следува во текот на денот и сите мои приговори по однос на настанот кој што се случи. Недозволиво е во една демократска држава да настан кој што е пријавен од лица кои што се физички нападнати не биде воопшто евидентиран во полициската евиденција на полициска станица на Куманово. Уште полошо е што дел од нападјачите и насилниците, со исклучок на поединци кои што беа присутни таму, кои што физички ме нападнаа мене и членовите на моето семејство, беа во видно алкохолизирана состојба, а притоа истите од страна на групата за интервенција не беа спроведени и не име направено алхотестирање и друг вид на основни протести при постапување во ваква состојба од страна на полициски службеници. Почитувани, онаа што ми се случи на мене, верувам дека му се случувало на голем број на граѓани во нашата држава и најголем дел од нив молчеле. Сакам да најавам дека и како човек, но првенствено како граѓанин на оваа држава, ќе се заложам во целост за демонтирање на партискиот апарат кој што е инсталиран во Министерството за внатрешни работи, а исто така и во сите институции на системот со кои што владее начело со ВМРО ДПМН. Почитувани граѓани, оваа монтажа која што деновиве се случува е само уште едно сведоштво на овој диктаторски режим. Ги повикувам вистинските професионалци кои што верувам дека ги има во Министерството за внатрешни работи да ја извршат својата службена должност во целост. Не само во мојот случај, во случајот на сите граѓани и вистината да излезе на виделина. Недозволиво е во 21-виот век да се водиме по правилото кадија те тужи, кадија те суди. Ви благодарам. Повелете со прашање. Добро, вие го пријавите случајот, велите го немало во евиденција. Дадовте ли воопшто исказ? Бевте ли повикани? Потоа или сами отидовте? Дали воопшто дадовте исказ? Вчера во текот на денот очекувао од страна на СВР Куманово да бидам повикан
на распит и да дадам исказ по однос на пријавата која што уредно ја поднесовме вечерта кога се случи настанот. Во текот на денот не добив покана од страна на СВР Куманово за таков распит. Во вечерните часови, откако завршив со своите професионални обврски, отидов самоволно во СВР Куманово и пред надлежен полициски инспектор побарав да дадам исказ по однос на настанот и да ја потврдам пријавата која што предходно беше телефонска. Тогаш утврдивте дека нема пријава? Не е заведена вашата пријава? Од страна на полициските службеници ми беше кажано дека јас во евиденцијата на МВР не се водам како пријавител. Во моментов, значи, има поголем број на сведоци кои што присуствуваа на самиот настан и кои што ќе опишат и објаснат целата постапка до крај и настанот кој што се случи. Но во овој момент тоа го ставам во втор план. Овде денеска ние разговараме за основните човекови права и слободи. За она што значи слободна и легитимна постапка во делот на професионалното однесување на полициски службеници. Морам да потенцирам дека истите тие нападачи денеска носат униформа. Тоа е недозволиво. Во една демократска држава, каде што владее правото, првенствено таквите лица се сослушуваат и се преиспитуваат дали смеат повторно да ја вршат својата службена обврска. Може би истите ќе го повторат истото дело. Затоа апелирам до надлежните час поскоро да спроведат легитимна постапка. Има информација дека биле исто така вооружени. Посочили некои од полицајците или ова? Јас лично по укажувањето на сведоците им посочив на полицајците кои што вечерта интервенираа на лице место дека лицата се вооружени. Од страна на еден од полициските службеници ми беше напоменато дека истите имаат право да носат вооружување бидејќи тоа се нивните колеги. На тоа јас одговорив дека истите се во видно алкохолизирана состојба, не сакам да се мешам во текот на истрагата и во делот на нивните овластувања, но посочив дека се во видно алкохолизирана состојба и треба да им се направи алкотестирање во интерес на истрагата. Тие тоа го немаат сторено. Свесно имаат направени пропусти во постапката. Господине Димитријевски, вчера во делот медиумите излезе видеозапис каде 28-годишно момче изјавува дека вие сте ја започнале физички пресметката и дека сте му нанеле тешки телесни повреди. Дали ова вистини и како ја коментирате оваа изјава? Во момент кога сте нападнати, дали можете да нападнете некој друг? Јас седев на своето место, а од маса која што беше оддалечена најмалку 10 до 15 метри од мене, се стрчаа првично еден, потоа двајца луѓе, кон мене и ме нападна. Јас со нив немав никаков физички контакт. Значи, во цело се демонтирате оваа изјава? Апсолутно. Дали ги известивте меѓународните заедници за случајот? Јас ги известив легитимните државни органи и како што вчера посочив на мојата изјава, очекувам професионален однос од институциите на системот. За жал, до овој момент тоа го нема. Доколку ете гледаме не функционира нашиот систем, каде би продолжиле? Ние сме тие кои што ќе го вратиме системот таму кај што припаѓа и ќе го ставиме во функција. Не може никој од страна да ги решава нашите проблеми. Наша е одговорноста да ја средиме државата и институциите на системот. Во полициската станица дали ви кажа за кое дело е тој поднесок што го приготвуваат против вас? Видите, имаше таква информација вчера во билтенот на МВР, дека ќе биде поднесен соодветен поднесок против вас. Ви кажа за какво дело ве товарат, ве сомничат? Значи, во полиција не ми кажа ништо. Она што го прочитав како информација, која што излезе од Министерство за внатрешни работи, за некомплетиран случај, за мене беше како информација фрампантно како податок. Значи, тоа не соодействува со реалноста. Овде жртвата се претвора во насилник, а насилникот се ослободува. Тоа е невидена работа.